Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настаки. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. ДНА Анифарм, групација 5. Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Денешната тема во Фактор здравје е насловена придобивки од додатоците во исхраната и вие сте добро дојдени да ни се јавите и да поставите прашање на 609-1924 и 609-1925. Реков и уште еднаш ке подсетам, ваш преце и мој гостин во студиото денеска во Фактор здравје е господинот Нил Левин, кој што е клинички нутриционист и воедно поранешен председател на Американската асоциација на нутриционисти, кој што денеска ке гостува во Македонија и ке одржи предавање. Господине Левин, бидејќи го споменав настанот кој што ќе се случува и директно прашање, за каков настан станува збор и која е темата? This is a meeting of the Internist Association. Состанок на Здружението на интернисти доктори на Македонија. И главната тема е кардиоваскуларното здравје. Така што ќе има доста лекари кои што ќе зборуваат таму, ќе зборувам и јас, и тоа е на темата на употребата на додатоците во исхраната. Оно што го имате и како компанија New Foods зад себе 50 години искуство и личното искуство кај вас како клинички нутриционист, пред да ве прашам за аспектите за оно што денеска ќе зборуваме, кратко за нашите гледачи да објасните што представува клинички нутриционист, бидејќи како специјалност и област овде во Македонија, барем тоа го немаме во моментот. Да, клинички нутриционист или нутриционизам е специјалност во смисла на тоа дека ние сме обучени да работиме со лекари и за превенирање и за третман на болести, користејќи ја исхраната како алатка. Значи, постојат многу практичари кои што можат нутриционизмот да го користат како алатка. И Американската асоциација на нутриционисти опфаќа широк спектар на практичари од лекари, лица што се бават со акупунктура, терапевти, масажери, лични тренери, советници за исхрана, така да сите тие го користат нутриционизмот како исхрана, како алатка во исхраната. И оно што е интересно е што повеќето луѓе сметаат дека ја го разбираат нутриционизмот. Мислат дека се експерти во смисла во поглед на личната исхрана и до некаде ова е точно. Но исто така постои научна основа за цево ова која што вели дека може би тоа што го правите или вашите практики може да се коригираат или исправат. И ние го препознаваме фактот што традиционалната исхрана е доста базирана и во науката и во верувањата и вистината. И кога луѓето малку ќе се отклонат од традиционалната исхрана, посебно нели со брзата исхрана која што еве е дојдена и тука американска ската брза храна е тука и тие не се исхрануваат неадат онака како што треба и многу луѓе се исто така на посебен вид на исхранени режим, на пример исхрана ослободена од глутен или вегетаријанска исхрана, или исхрана со помала доза на јагле хидрати, или пак согласно религиозните убедувања, халал исхрана, која што ви одредува како ќе се храните. И треба да се размисли и препознае фактот дека некои од овие исхрани имаат одредени нутритивни проблеми или недостатоци кои што секако треба да се надоместат. И ова треба да се земе предвид. Како и, например, тема
темата на денешниот настан, врзан за кардиоваскуларното здравје. Значи, кои додатоци треба да се, или па кои елементи треба да се земаат во исхраната, кои што може да ги намалат ризиците од кардиоваскуларните проблеми за вашиот систем? Да. По ова што го зборувате, всушност, и го одговоривте моето следно прашање, бидејќи додатоците во исхраната или нутрицијата како дополна на основната исхрана, треба да биде потреба, а не навика. Well, you can take dietary supplements both ways. Додатоците во исхраната може и на двата начина да се земаат. Some people will use supplements. Некои луѓе користат додатоци да се коригираат или исправат некои предпоставени недостатоци во нивната исхрана, некои пак по совет на доктор ги земаат бидејќи имаат некој здравствен проблем. Или пак имаат, например, поради некој проблем, се знае дека на одредено лице му е потребен одреден додаток повеќе од колку на други. Некои луѓе имаат генетски разлики и им треба многу повеќе фолна киселина, да кажам, од колку на другите, за да им функционира системот како што треба. И доколку не примаат доволно фолна киселина, ќе резултира во здравствени проблеми. Постат луѓе со кардиоваскуларни проблеми, на кои што им требаат повеќе одредени нутритивни составики, со кои што ќе се зајакне работата на нивното срце и цевкупниот систем ќе функционира подобро, знаејќи дека имаат одредена можност или веќе постоечки проблем. Сакам да подсетам дека денеска ова предпладне во Фактор здравје зборуваме на тема придобивките од додатоците во исхраната со господинот Луис Левин, кој што е клинички нутриционист и воедно поранешен председател на Асоцијацијата на нутриционисти во Соединетите Американски држави. Нашите телефонски линии се отворени за ваши јавувања, ваш интерес или советувања доколку имате, а она што сакам господине Левин да ве прашам, бидејќи ја представувате компанијата New Foods, која што слави годинава 50 години, колку од тогаш до денес, поминати се нели половина век, додатоците во исхраната и приодот кон нив е променет? И каква е придобивката за здравието од ваше искуство? Со додатоците во исхраната секогаш се поврзани одредени контроверзи. Значи, одредени лекари не се соодветно обучени за тоа како да ги препорачуваат или препишуваат во исхраната на луѓето, иако од нив се очекува да се здравствени експерти за сите. И до некој степен, нели, ова се менува. Од лекарите се бара да посетуваат повеќе обука за додатоци во исхраната, за нутриционизмот, бидејќи понекогаш од пациентите добиваат прашања на кои што не можат да одговорат, од нив се очекува да бидат експерти. И треба да бидат експерти, тие имаат толкави акредитации, експертиза, стручност. Меѓутоа, не е доволно да се биде експерт само за одредени лекарства или операции, не, тие треба да можат реално да им одговорат на луѓето, на пациентите во однос на реални проблеми кои што ги имаат. Значи, например, витаминот D, од пред 20 години, од кога сите се плашаа да го земаат, тој витамин D се сметаше дека е токсичен. Во денешно време сме во ситуација во која што повеќето доктори сега ги препознаваат неговите придобивки. И дури и Европската агенција за безбедност на храната ја препознава важноста на витамините и додатоците во исхраната, дури и повеќе од одредени асоциации во САД или во некои други делови од светот. Кажавте дека приодот треба да е индивидуален кон секој човек, без оглед дали е пациент или во превентивни мерки или во превентивни цели ги зема додатоците во исхраната. Од вашето искуство, бидејќи и работите во процесот на производство и формулација на сите овие производи за кои што ќе зборуваме, зошто се важни во крајна линија додатоците во исхраната? Важни се бидејќи мора да ги имате вистинските состојки за вашето тело да функционира како што треба. И ако нешто недостига, вашиот метаболизам нема да функционира онака како што треба, ниту имунолошкиот систем, ниту системот за варење ќе функционира како што треба, нема да можете да го одржувате вашето тело здраво и во форма како што треба. Има студии во однос на одредени состојки кои што помагаат за функционијата на
мозокот и за подоброто помнење. Ова се реални вистински прашања кои што луѓето на кои што луѓето им се кои што им се потребни на луѓето и трагаат по нив во однос на васкуларното здравје, кардиоваскуларното здравје се претпоставува дека повеќе од половина случаите на ненадејна смрт нема дијагноза за тоа или има дијагноза, меѓутоа смртта како исход воопшто не било очекувана. Значи факторите кои што придонесуваат кон тоа да се случи се уште не се препознаени, дијагностицирани онака како што треба. И еден од факторите кои што недостига е нутритивниот статус на лицето, на поединката. Значи, повторно еве да го спомнам витаминот D. Лицата кои што имаат најниски ниво на витамин D во крвта имаат ризик дури 2,5 пати повисока за ненадејна за ненадејно запирање на срцето од останатите луѓе. Значи, едноставна состојка витамин кој што е релативно ефтин, достапен и во мултивитаминските препарати. Ако сте доволно изложени на сончева светлина, веќе го примате тој витамин. Има и правило за тоа, доколку вашата сенка е пократка од вашата висина, вие можете да креирате витамин D во вашиот систем, но ако не е, тогаш не можете. Тоа значи, ако имате потемна кожа, потребно е 2 или 3 пати повеќе да сончевата светлина пенетрира во вашиот систем. Значи, треба да сте повеќе на сонцето без креми, фактор, без креми со фактор кој што ве штитат од него, за да креирате витамин D. Меѓутоа, повеќето луѓе не примаат доволно сончева светлина и не креираат доволно витамин D и нема придобивка за нивните коски и за кардиоваскуларниот систем, како што споменав. За кардиоваскуларниот систем ќе се навратиме некаде кон крајот на разговорот околу настанот, но тука кога веќе го споменувате витаминот D и она што како понуда го има компанијата Нао, кои се карактеристиките на нивните производи и кој во крајна линија може да ги користи? Well, it's actually difficult to measure vitamin D. Сега тешко е да се измери витаминот D. И потребни ни се доста скапи инструменти да тоа го направиме. Значи, многу компании само прават предпоставка во однос на тоа до кој степен витаминот D го има нивниот производ и не можат да одредат точната доза, а лекарите секако сакаат да бидат сигурни дека тие препишуваат, препорачуваат нешто кое што ќе има во себе вистинската доза. И тоа секогаш било проблем поради потенцијалната токсичност на витаминот D. Како разградлив витамин. Ние го нудиме витаминот во различни формули, во различни производи, со цел луѓето да имаат различни можности да одберат која опција најмногу им одговара. Значи, зависно од тоа колкава количина на витамин D веќе имаат и до кој степен сакаат да ја надградат. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Следува вториот блок реклами, по кој што ве поканувам да останете со Фактор Здравје, денешната тема и аспектите кои што во продолжение ќе ви ги понудиме. Светската здравствена организација вели дека над 100 хронични незаразни болести, меѓу кои канцерот, како најопасен, се добиваат како резултат на намален имунитет. Да не дозволиме да станеме пациенти. Подобро е да превенираме. Затоа мојата препорака е G-Natural, докажаниот имуностимулатор, прифатен од страна на докторите, фармацевтите и пациентите. Една капсула пред појадок е терапија за силен имунитет, за долг и здрав живот. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Сузана, дивно изгледаш, тебе липосукцијска исхрана видно пријала. Колко си скинула? 15 килограма. И што е најважније, нема јо-јо ефекта. И јас сум скинула 15 килограма. И тачно онако како е Кенан реко. Пази што јадеш и ништо ти се неќе врати. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Плодноста е проблем за кој што ние во Ньюборн Клиник нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент.
Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Newborn Clinic се бори за секој нов живот. Здраво детство. Get Kids. Омилениот Flips продолжува да изненадува. Вториот iPhone и два нови iPad-и се веќе во рацете на новите добитници. Во игра остануваат уште еден iPhone, шест iPad-и и многу парични награди. Дали имаш среќа? Додека не пробаш, нема да знаеш. Си купив Hedis Flips и си добив iPhone. Супер! Hedis. Вреди. Во твојот секојдневен живот сакаш се. Сега можеш да имаш се, дури и за време на твојот циклус со новиот Always Platinum. Нова генерација на влошки, која нуди неверојатна мекост и заштита благодарение на иновативниот површински слој. Новите Always Platinum. Деца, денес ни гостува експерт за фери економично. Сакате да го видите фери во акција? Едно шише од мукниот фери со активна пена ги отстранува мастите и остава повеќе од 10.000 чисти чини. Сега, во ново шише, ова е тоа што јас го нарекувам фери економично. Ако од овој момент сте со Фактор Здравје, ве подсетувам дека денешна тема во емисијата е придобивки од додатоците во исхраната, тема која што би рекло ексклузивно и пред се на моје и ваше, верувам, задоволство, ви ја презентираме со гостинот од Соединетите Американски држави, господинот Нил Левин, кој што е клинички нутриционист и воедно поранешен председател на Асоцијацијата на нутриционисти на Соединетите Американски држави. И вие се добродојдени и понатаму да се јавувате и да партиципирате во емисијата, а покрај тема денеска воедно и го одбележуваме 50 годишниот јубилеј на Now Foods компанијата и производите кои што се присутни и во Република Македонија. Господине Левин, бидејќи кажавте дека суплементите или додатоците може да бидат и придобивка и навика во однос на исхраната, што е она што ги прави посебни, посебни и специфични токму производите на Now Foods? Групацијата за здравје Now Foods е една од водечките компании која што и ги тестира производите. Значи, ние имаме вработено научници кои што ги дизајнираат и ги објавуваат методите кои што се користат во индустријата. Значи, например, конзимот или глукозамин, стандардниот метод за глукозамин, согласно меѓународната Асоцијација на хемичари и нивната публикација, таа формулација беше разработена, развиена, објавена од Now Foods групацијата. И сега тоа е официјален метод за глукозамин. Првиот официјален метод кој што оваа организација на аналитички хемичари објави. Тоа значи дека сме ние водечки фактор кој што ја подобрува науката и тестирањето го подобрува. Ние се грижиме да нашите сировини се квалитетни, ревидирани, редовно предметна инспекција и дека ги следат добрите практики на производство. Тоа значи дека водиме евиденција, дека се функционира како што треба, ги следиме рецептите најпрецизно, постојано тестираме за да се погрижиме дека она што е на етикетата соодветствува со точната содржина во производот, што многу компании не го прават. И ова е многу важна работа. Бидејќи, ако знаете дека вашиот производ го има точно тоа што го вели, се до рокот кој што е наведен и обавени се и студии на стабилност и соодветна хемиска анализа на овие производи, ова е нешто што не го прави секоја компанија.
Меѓутоа, согласно позитивните практики, се прави тестирање на одредени пратки од производот. Случајно одбрани се мери, навистина е многу тешко, например, да се измери количината на витамин D во однос на другите производи што се содржани. Меѓутоа, ние тоа го правиме. Ние сме водечката фирма која се обидува да иновира методи на евидентирање на овие количини на одредени состојки во производот, за да не се предпоставуваме, туку да наведеме точно која е количината. Значи, тоа е тоа ниво на прецизност кое што го сакаме во нашите производи. И лекарите тоа го сакат, бидејќи ако тие ги препорачуваат нашите производи, сакат да се сигурни што е во производот, што е во лекот кој што го препорачуваат или во додатокот на исхраната. И ние сме од малкуте компании кои што може да одговорат на овој предизвик. Кажавте дека она што е внатре во производот треба да е декларирано и Now Foods компанијата ги декларира и тоа е назначено. Она што е важно покрај споменатите производи и додатоци, што останато од палетата или од понудата на Now Foods може да одвоите во оваа прилика како продукти? Well, we make supplements, we make personal care products. Правиме додатоци во исхраната и различни типови на храна и производи за лична употреба веќе 50 години тоа го правиме. Значи Now Foods групацијата беше прво компанија која што прво произведуваше капсули на одвоени витамини, значи витамин E, витамин D. Like a pharmacist counting them into буквално bottles. Како фармацевтите што на времето ги броеа капсулите кои што ги препишуваат во производите. Така и ние почнавме. Меѓутоа, сега веќе имаме повеќе од 200 хемичари и асистенти кои што работат во нашите лаборатории за контрола на квалитетот. Значи, зборуваме за милионски инвестиции во САД. И кога доаѓаат хемичари во нашите објекти, на пример, имавме сенатор од САД од Илинојс, кој што не посети, и вели младите жени кои што се средношколски ученици, тие ги испраќаат во нашите лаборатории на обиколка за да како обид да се промовира науката за младите лица, да ги заинтересираат повеќе, посебно младите жени во овие научни области, и тие прават и обиколки на нашите објекти. И кога тие продолжуваат понатаму на универзитети, се изненадени од нивото на научни инструменти со кои што работим. Имаме напредни инструменти кои што ги користи Центарот за контрола на болести за да истражува различни болести на храната, во би да се утврди од каде доаѓа болеста користејќи генетика, пробиотици. Значи, ги тестираме овие тестираме мостри од различни медиуми од животната средина да провериме дали постојат одредени болести кои што може да влијат врз квалитетот на храната. Значи, ние секогаш инвестираме во науката за чистотата и за безбедноста на нашите производи. Бидејќи рековте дека многу фактори придонесуваат за здрава исхрана, за здравје во целина, а вие како човек кој што сте дел од Now Foods и сте дел од формулацијата, би рекол, на сите овие додатоци во исхрана, текот на производство и пакувањето, кои се основните критериуми кога формулирате нешто, кога контролирате, дали гласот на народот или потрошувачите, исто така како мислење го земате во предвид? Многу луѓе значи, всушност, ние имаме цел тим кој што работи на формулирање на нови производи. Имаме луѓе од маркетинг, кои што ги разгледуваат различните трендови, понатаму луѓето од набавка, кои што гледат кои се сировини се нудат како материјали,
Нормално научната страна не интересира и истражувањето кои се интересни идеи и формули може да се подготват. Добиваме барања за производи од лекари, од потрошувачи исто така, меѓутоа од нашите продажни агенти. Дури кога сум тука еве во Македонија, сега нашите представници во Македонија ни предлагаат производи кои што сметаат дека би биле корисни за на пазарот, количини од истите и така натаму. Секако дека треба да се слуша желбите на потрошувачите и лицата кои што не представуваат и ги продаваат нашите производи во различни краеви од светот и нормално и потребите на потрошувачите. Меѓутоа, техничките барања се исто така важни. Многу е, вие можете да напишете формули, да кажете еве што барам од одреден производ, но како се формулира, како се изготвува тоа, како тоа се преточува во една таблета, капсула, колку е стабилно истото, дали оксидира, дали абсорбира влага. Има многу други прашања. Дали треба да биде, може би, производот таблета, а не капсула? Која форма, која доза треба да се определи за да се подобри ефикасноста? Дали става збор за мала количина која што е активна и со што друго треба да се наполни капсулата? Секогаш се треба да е природно. Ние сме посветени на тоа да бидеме групација компанија која што користи само природни состојки. Тоа сигурно се однесува и на споменатиот мултивитамин и витаминот D кој што го споменавте, но што уште во оваа прилика може да издвоите од портфолиото на компанијата Now Foods? Друг производ за кој што ќе зборуваме денес е омега 3 масните киселини од рибиното масло. Оно што луѓето него сваќаа дека кога јадат риби од езера, од реки, тие не ги примаат истите масни киселини како оние кои што би ги примеле преку јадење на алги или риби од океан. Значи, вие може би јадете риба, меѓутоа не добивате доволна количина од овие масни киселини. И, например, проблеми како артритис или воспаленија или васкуларни проблеми се појавуваат како резултат на дефициенција во овие производи. Значи, може би треба да се зајакне количината на масни киселини кои што се примаат преку овие додатоци во исхраната. Иако може би сметате дека го јадете тој тип на храна, не ја примате точно она храна која што може тие состојки да ги издвои за вашиот систем, за вашето тело. Вие купувате риба, ама не знаете дали некогаш доаѓа од океан, од езеро, од река, може би знаете, но предпоставувате дека има некои состојки кои што една риба од океан или од море треба да ги има, меѓутоа не е така. И пред моето следно прашање, уште еднаш сакам да подсетам дека денеска во Фактор Здравје зборуваме за придобивките од додатоците во исхраната со господинот Луис Левин, кој што е клинички нутриционист и воедно поранешен председател на Асоцијацијата на нутриционисти во Соединетите Американски држави. Поводот за неговото гостување е, од една страна, да не запознае со своето огромно искуство во оваа сфера и она што како трендови се во светот во однос на додатоците во исхраната, а другата страна би рекол, или другиот факт и причина за неговото гостување е настанот кој што ќе се случува за неколку часа во хотелот Александар Палас во Скопје, каде што Сдруженијето на интернисти ќе има чест да присуствува на предавањето на гостинот, кој што ќе зборува и ќе го одбележи 50 годишниот јубилеј на компанијата Now Foods. Зборувајќи за она што денеска ќе го зборувате во однос на кардиоваскуларните болести, кажавте на почетокот дека голем делот лицата кои што починуваат заради овие проблеми се недиагностицирани или неутврдени зошто починале, што е она што како поенти или како порака ќе го пренесете пред вашите колеги во Македонија подоцна? Well, if it's known from research that истражувањата покажале дека на вистина не може точно да разберат што е причината за овие ненадејни, за ова ненадејна кардиоваскуларна смрт. И знаат причините, ама не знаат како да се адаптираат, да тоа се превенира. Всушност, кај жените, две третини од случаите не се адекватно диагностицирани од смртните случаи. Првите индикации дека имаат срцеви проблеми е смртта, што не е прифатливо. Значи, мораме да ги разгледаме сите оние фактори надвор од опфатот на оние традиционални фактори кои што кардиолозите ги разгледуваат. И еден од примарните е нутритивниот статус. Значи, знаеме дека нискиот статус на витамин D дури го ја дуплира причината за случај на ненадејна смрт. Меѓутоа, и воспаленија врзани со недостаток на омега-3 масни киселини, оние кои би ги добиле од океански риби. Тој е друг фактор кој што, ете, може би и се игнорира малку,
за жал, но доколку луѓето активно ги примаат овие додатоци, може да го превенираат ова, и нашите студии индицираат, сугерираат, дури во некои случаи воспоставуваат правилна корелација помеѓу количината на додатоци кои што ги примаат и намалувањето на ризиците. Сите ние не јадемо на стандардна исхрана во која што можете да додадете или да одземете нутритивни состојки, како на пример при контролирана исхрана на одредени животни. Луѓето не тестираат многу како би реагирал организмот доколку се додадени одземе одредена состојка. И тука лежи и проблемот. Нутриционистите мора да го имаат ова предвид, дека анкетите по однос на исхраната на луѓето не се прецизни. Луѓето не може да се направи точна проценка и начинот како да се измери количината на нутритивни состојки е многу важно, исто како со пониски нивоа на витамин D се поврзани со причинителот на овие случаи на ненадејна смрт. Значи треба да се измери точната количина на витаминот во лицето. Значи сите фактори треба да се земат предвид. Изборувајќи за овие фактори и како превенција, не само од кардиоваскуларните болести и за другите работи, важни се додатоците во исхраната за кои што зборувавме, би сакал овој разговор да го заокружиме повторно со кардиоваскуларните болести и причината за ненадејните смртности кои што ги носи, што од понудата на Now Foods компанијата може да препорачате не само на вашите колеги интернисти, но и за гледачите, како превентивно, но и потпора на медикаментозната терапија, која што оние кои што имаат кардиоваскуларни болести препорачувам секој да прима мултивитамински комплекси за да се премостат евентуални нутритивни празнини кои што постојат. Може би имаат големена потреба за одредена состојка. Некои луѓе едноставно генетски им се потребни одредени состојки повеќе од на другите и на тој начин ќе ги задоволат своите проблеми, тоест потреби. Има некои работи кои што не може да се добијат преку земање на мултивитамински препарати, омега-3 е пример за тоа. Нивоата на витаминот D во мултивитаминските препарати пак не се на оптималното ниво за да се превенират одредени проблеми и избалансира кардиоваскуларната состојба или пак порозноста на коските. Бенефитите се огромни, меѓутоа потребни се илјадници единици на витамин D дневно. Селенот како минерал, што е антиоксидант, е поврзан со здравјето на тироидната жлезда, делува и против канцер, го подобрува имунолошкиот статус и кардиоваскуларното здравје. Вие преку примање на мултивитамински препарати ќе земете одредена количина, меѓутоа на оние кои што им е повеќе потребно, тоа нема да прима доволно. Значи, состојките се прилично ефтини, а помагаат и со состојбата на липиди, на холестерол, на здравјето. Значи, се зголемува количината на добриот холестерол, на сметка на лошиот холестерол. Ефектите се доста видливи, веднаш, по само еден месец, например. И пред да ви се заблагодарам од вашето лично искуство како клинички нутриционист и човек кој што предава, контактира со луѓето од целиот свет, дали додатоците во исхраната ги препорачувате и превентивно во текот на целата година да се пијат или специфичен период од годината е најважен тие да се земаат? Има некои луѓе кои што витамин D примаат врз основа на количината на сончева светлина на која се изложени, што е окей. А доколку имате одредена здравствена состојба, болест, и се обидувате во таа насока да примате нутритивни состојки, овие мултивитамински препарати треба да се земаат на дневна основа секој ден. На крајот би сакал да ви се заблагодарам за вашето учество во Фактор здравје, за времето што го одвоивте, довербата што не укажавте. Имајте убав престој во Македонија и ве чекаме повторно овде. Групацијата Now Food е горда што е тука и што им помага на луѓето од Македонија. Ви благодарам.
Ви благодарам и вам. Убав престој и среќен пат назад во Соединетите Американски држави. А она што остана за крај да ви препорачаме дека денеска уште еднаш и јавно го честитаме 50 годишниот јубилеј на компанијата Now Food со настанот кој што ќе се случува и го најавивме, а на гостинот кој што денеска гостуваше господинот Луис Левин, срдечно му благодарам за укажаната доверба и времето во Фактор Здравје. Вие се надевам дека повторно дознавте нови информации и се дружевте со нас, а доколку е така, повторно дадете ние вашата доверба утре во исто време и на исто место. Имајте убав ден и уживајте во она што останува од нашата програма. Пријатно!